Населбата Балканска во Штип ќе добие асфалт на сите улични краци, за што подготовките започнаа. Станува збор за проект кој што секоја година го реализираме во приградските населби, каде што има заборавени краци и улици кои што никогаш досега не биле асфалтирани. Овде, конкретно во населба Балканска, ќе се асфалтираат улици во вкупна вредност од 1,8 милиони денари, нешто помалку од 2 милиони денари средства од буџетот на општина Штип. До крајот на месецот ќе се асфалтираат краци на 10 улици, од вкупно предвидени 50 улици за реконструкција до крајот на градежната сезона. Како што напоменав, десетици улици ќе бидат асфалтирани, ќе бидат уредени и ќе биде олеснет начинот на функционирање на нашите сограѓани и во најдалечните, но и во централните населени места. Во меѓувреме, проектот Улици без скал се практицира во следните населени места и населби. Караорман, во Три Чешми, во, еве да кажам, другите населени места кои што се опфатени со проектот Штип без скал, како што се Драгоево, Долани, Лакавица. Во октомври треба да започне изградбата на обиколницата кај населба Пребег, како и други проекти кои се предвидени во програмата 1198. Општината Штип годишно од овој проект во инфраструктурни проекти ќе инвестира околу 2 милиони евра.